Поради постоење основи на сомнение за сторени казнени дела, приредување игри на среќа без лиценца, односно дозвола од надлежен орган, полициската станица од Кичево поднесе кривична пријава против 28-годишниот АК и 54-годишниот РФ, и двајцата од Кичево. Со пријавата опфатен е и правниот субјект Балкан Бет од Кичево, информира СВР Охрид. Во периодот јуни-август оваа година, пријавениот АК во својство на вработен во спортска обложувалница Балкан Бет и РФ во својство на сопственик на деловен простор Ројал, каде е сместена спортската обложувалница, со намера да се стекнат со противправна имотна корист, неовластено организирале и приредувале игри на среќа без да поседуваат лиценца од Министерството за финансии на Република Македонија. Тие работеле спротивно на Законот за игри на среќа и забавни игри, што било констатирано при извршен инспекциски надзор од страна на даночни инспектори при Управата за јавни приходи Тетово во содејство со полициски инспектори. Од извршената контрола, поради сомнение дека се користиле во вршењето на нелегалната дејност, од спортската обложувалница одземени се пет телевизори, два монитори, принтери, ласерски читачи и друга компјутерска опрема, се вели во соопштението издадено од Секторот за внатрешни работи Охрид.